Германскиот автомобилистички клуб АДАК ја резимираше работата на својата служба за помош на патиштата во 2023 година и врз основа на интервенциите подготви листа на возила кои најмалку или најмногу се расипувале. На неа има неколку изненадувања, но битно е да се спомене дека на сите дефекти директно се поврзани со марката или моделот. Така, од вкупно 3,5 милиони повици на кои било одговорено, дури 44 одсто се однесувале на неисправен или испразнет акумулатор. Моторот или некои негови компоненти биле причина за 23 одсто интервенции, а алтернаторот или стартерот за 11 одсто. Во 9 одсто случаи возилото имало проблеми со пневматиците, а во 7 одсто со имобилизаторот, клучевите или бравите. Меѓу споменатите изненадувања е што лани во Германија најмалку се расипувале BMW i3 и Mini со забележани само 0,4 одсто дефекти на 1000 регистрирани возила. Највеќе пак Toyota CHR, Fiat Doblo и Ford S-Max со околу 50 сервисни интервенции. На листата на АДАК се рангирани вкупно 156 модели од 20 марки, стари меѓу 3 и 10 години.